Отворена е најголемата фабрика за ориз во Кочани. Турската компанија Левидиагро инвестираше 4 милиони евра и планира да вработи околу 100 лица. Фабриката е сместена во старите простории на Жито Ориз и поседува најсовремена технологија за производство на ориз со годишен капацитет од околу 30.000 тони. Нашата фабрика ги поседува најновите технолошки стандарди и е изградена во рок од само 3 месеца со целосно наши извори. Фабриката е со најголем капацитет во регионот, ќе преработуваме дневно 120, годишно 36.000 тони ориз. Дополнително, компанијата ќе инвестира околу 600.000 евра за производство на семенски материјал, за што во моментов се бара погодно земјиште. Некои од нашите предлози во оваа насока се следниве: развој на регионално автентично семе, поддржување на кооператизацијата, развојот на парцели, меканизација и плодност, намалување на расходите, исправно и навремено реализирана жетвата, исправно сушење и изголемување на плодноста. Ова значи и поголеми шанси за откуп и пласман на кочанскиот ориз. Очекуваме подобар пласман на кочанскиот ориз на турскиот како и на другите европски пазари. Така, на земјоделците ќе им остане да се грижат за да го произведат висококвалитетни ориз, како што го бара пазарот. Левидиагро е дел од група компании основани од инвеститори од Турција во Македонија, чија реализација беше поддржана од владата. Кон средината на оваа година бев тука во Кочани на пуштањето на фабриката на холандската компанија Антура. Уште тогаш најавив дека инвестициите во Кочани ќе продолжат, а ние ќе продолжиме со подобрување на бизнис климата, со промоција на инвестицијските можности во странство и со непосреден и партнерски однос со инвеститорите. Таквата работа денес не носи уште еден производствен погон во Кочани, а тоа е новата фабрика за ориз Левидиагро. Ова, меѓу другото, е и уште една потврда за македонско-турското пријателство. Тиканын 2013 yılında başladı. Денеска со задоволство на еден конкретен начин го гледаме плодот на соработката која што беше отпочната со агенцијата ТИКА за одгледување и за зголемување на rendemанот на оризот во овој регион. Her alanda ilişkilerimizi daha da geliştirme kararlılığımız sürmektedir. Ова е најсовремена фабрика во Македонија која работи според регулативите на Европската Унија за преработка на ориз. Во фаза на финализација се договори за извоз на македонскиот ориз во Србија, Косово, Албанија и Турција. Освен во Кочани, премиерот Никола Груевски денес беше во посета и на Виница, каде најмногу време помина во новиот објект на фабриката на австриската компанија Техспорт, во која работат 130 лица. Освен ова, посетата на Виница премиерот ја искористи за средба со жителите на Виница и на Јакимово.